Ако неколку рибари рекреативци не објавија фотографии од угинати риби како последица на масовно труење од испуштени хемикалии во Брегалница, низводно од Делчево, за последниот помор немаше ниту да се знае, ниту некој да го регистрира. Риболовците претпоставуваат дека отровните материи се испуштени од млекарница од Делчево. Меѓутоа, официјална информација од надлежните служби која фирма го предизвикала поморот, какви се последиците врз рибниот фонд и воопшто врз животинскиот свет во реката сѐ уште нема. Рекреативци кои ден-два по испуштањето на хемикалиите во Брегалница ја посетиле реката заради пецање, велат дека сѐ уште се чувствувала непријатната миризба и дека од риби не останало ништо. Да биде уште понеповолна состојбата во Брегалница на потегот од Делчево кон акумулацијата Калиманци, нејзиното корито е полно со разноразен органски и неоргански отпад кој создава морничава слика. Вреќи со отпадоци, пластика, гуми, парчиња од мебел додатно ја загадуваат реката, која повеќе наликува на некаква депонија отколку на природен благодет кој му дава живот на крајниот источен дел од државата. Дека неслучајно Брегалница е сврстана во таканаречените мртви реки и дека систематски се уништува, зборува случајот со минатогодишниот помор на риба на потегот од Виница до Штип, кога повторно поради испуштање отровни хемикалии во нејзините води беше уништен рибниот фонд. Локалното население со вреќи и кофи собираше капитални примероци од затруен клен, крап и мрена. Меѓутоа, ниту официјално беше објавено кој е виновникот за поморот и дали нешто е преземено во правец на расчистување на случајот.